Конкурент на големата надеж на македонскиот стендап. Бојан Велевски! Много яко ќе ти дадат аплауси, не си кажал ни една смешка. Дарежливи сте, да бевте дарежливи ко плата на први тон. Ој. Абе, немаш да стаса дома универзалната сала, бе. Одново лисиш до тука, 3,5 сата. Све нешто се гради, се копа. Ја више не знам кој е критериум за копање по Скопје, бе. Изгледа кот се шета по град и вика: тука нема дупка, копај! Ама градочанец нема веќе кој да копа, ја ќе копам! Пише се лебран таму да ети ти. Нема Летово се утепа, да? Нешто да сака да кажеш? Не, добро, извини. Летово се утепа од копање по Скопје, че дали сум закопчен. Добро. Се утепа од копање по Скопје, но не можеш ни да на време да стасаш, бе. И си седам дома као цреп, си гледам Олимпијада и гледам еден тип, русин, атлетичар, се вика Иван Куров. А лалда му е за презимево, презимево Бомбона, само за лижење, ради. И го гледам типче, викам, замисли Малиов да е политичар. Одма е јако, нели? И замисли е политичар, некој министар таму у Русија, не е битно, некој функционер. И овој грчкиов колега, Делаве Курац, му иде у официјална посета у Русија. И као ќе изгледа тоа насловите по новини, бе? Делаве Курац се сретна со Куров. Делаве Курац се поздрави со Куров. Радо би сакал да се поздрави со Куров, тој Делаве Курац. Делаве Курац и Куров си ги разменија мислењата, ома на тоа ви текне, ома на тие работи мислите, перверзна нација сме, затоа ни убаво кој стаса не убаво ни изгледало, не знам. Опасно презиме, многу јако. Или не знам, пошто го ставаме сега атлетичарот, да не забораваме типот е атлетичар сега, ако ме разбере него од Русија може ги пратат некоја бомба, али да замислиме дека типов, нели, пошто политичар као ќе му викаат на митинг. Куров, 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 и ќе се најде некој од опозиција као Џани. На Куров! Нели? Или, пример, пошто сега незгодно има, незгодно презиме за муабет. Двајца прават муабет на тема избори. Актуелна тема кај нас. И едниот запнал: за него ќе гласам, па за него ќе гласам. Тоа што се фата за Куров кој слеп застапа? Или сега, значи, пошто типов е атлетичар, нели, уствари у животов, да замислиме дека е многу јако атлетика. Многу е јако атлетика и го тепал Јусейн Болт на 100 метра. И као ќе осиш кој тепал? Брат, кој тепаше на 100 метра? Куров кој тепаше, да. Или не знам, да си му татко си му на овој Куров и сега викаш, раскажеш у кафана некоја прича, леле брат, на ова што сум ми правил, на таа што сум ми правил, и никој не ти верува у причата, и ти кажа, ај закони су деца, жими Курове, брат. Ај да замислиме, еве, типов умрел, сите ќе умреме сега, тоа е, сите ќе умрете. Од Викенд на мртвци, најака реплика, некој сега, некој после. Јас без телевизија не можам да живеам. Врв ми е тој филм. И, значи, еве, типов умрел, и сега као ќе изгледа тоа некрологот позади у вестник. Не ми текне, саки. Најблиските се простија со Куров. А на надругата плоча што ќе му пишува? Од фамилија Курови. А Попот, бе, Попот како ќе го чати, бе, не си му у кожа, бе, на Попот. Чекај сега, треба да влезам улога на Попот, не се смети толку да... Чекај, многу тешко улога на Поп да влезеш. Почитувани,
Вечерва се собравме да се простиме од Куров. За него повеќе не важи фразата да е жив и здрав и да му е прав. Омилена му беше, не за друго. Тој беше, инаку Куров добро служеше. Тој беше добар и татко, и сопруг, а Бога ми се покаже како швалер, што е право да не грешна душа Господ гледа. Сега у петокот ја направив најголемата животна грешка. Отидов на турбо фолк, луѓе. Трезен. Значи да отидеш начука не само грешка, вака е животна. Влагам у 10 саат на журкава и прво па цеца. Доказ! Јас сам ти живи доказ! Боли од неја пеам. Када ти буду јавили и најдлабокиот текст у песмата, да вода нешто носи. Што носи вода? То ни сама Цеца не зна. И након Цеце го добијаш овој мојот еден омилен Дадо Полумента. Го знаеме, така? Полумента, ја прв пат кога го слушав мислев дека е паста за зуби да ти. Скоро памента. Со онаа неговата, она е лепша од сношти, ја знаеме сите. Она е лепша од очи. И коза носи, прекрасен текст. Длабок текст. Вака, кога го слушаш некако од длабина нешто ти, да разбираш од нутра те иде нешто длабоко, разбираш, кога го слушаш текстов. Јас викам, замисли ти овој прекрасен текст да го рецитираш максимално сериозно. Еве не ја, Раде Шербеџија да го рецитира, пример. Еве, да замислиме ситуација. Пат се молим те таа интимната атмосфера. Фала ти. Да замислиме ситуација. Универзална сала. 1500 луѓе, будали, платиле 50 евра карта нормално и го слушаат Раде Шербеџија како рецитира она лепша од сношти. Како ќе изгледа тоа? Само молим вас мало тише да се раде, сконцентришам, нели? Она е лепша од очи. Не мирису коси, до неба ме носи и заноси. Роđена само за тебе. Лепота од жене без нje би се куće не иде. На некој не им е смешно, бе, еј. Дај, не се смета, не плескате, ги решил сум ви дал по 50 евра да плескате. Немам толку пари, бе. Добро, до мене, не се тревожи, финта ти правам, бе. Неискусни тонци. Кај да станаме кај Раде Шербеџија, нели? Најдлабокиот момент кај Дадо Полумента у она е лепша од сношти, знаете ли кој е? Само еден стих, што мислам дека и на Раде највише ќе му се свиѓа. Јас знам кој ќе презиме да дам. А лава ти е, си заврши работа. Значи, журкава тортура, луѓе. Журкава катастрофа, али знаете што? Финтата е кај мене што ја после журката кога си отидов дома имам афтер тортура. Не може да спијам. Не може да спијам 2 дена после журкава, пошто низ глава ми се мота најјаката кафанска песма "Нисам те се нагледао", што овие типси ја пеја у турбо фолк верзија. Знаете како изгледа тоа? 2 дена да ти се мота оваа песна вака, оваа верзија. Нисам те се нагледао, нисам те се, и од петица го вади тука. Налюбио. И таман ке речам нема ништо пострашно од ова. Господин Марфиев закон вика Бог и има. Има бе. Македонска изворна народна песна у турбо фолк верзија. И почиња криминал. Почиња Јовано Јованки у глава. Јованки и суптилно влага се зечето. Кај вердер, не може да спијам, викам, добро, јеби ga за да заспијам, морам да испулкам ова отровот од мене, знаеш, од турбо фолков и размишлям аналогно на тоа на темава.
И викам, како би било нашава турбофолк македонска омладина да пее странски песми у турбофолк верзија. Како ќе изгледа тоа? Пример. Оваа нежната, не знам по старата генерација дали ја знаат или по млади сите ја знаат. Пример оваа. Hello, is it me you? Нежно. You looking for... Здраво! Јаси ли мене тражила? Oh, sweet child of mine! Hej, slatko moje djete! Slatka ljubavi! Таму горе, негде. Ама види, не може секој да биде турбофолк пејач да се разбереме, значи. Критериумите се многу строги, многу високи. Еве, два ќе набројам. Прво и основно, мора да си вокално неспособен. Као мене. Се пронајде упричава изгледа, брат. Ако знаеш да пееш? Не знам ни јас за тоа, ете викам, таман сум за турбофолк. Значи, прво треба да си вокално неспособен и неподобен. И второ, кога пееш, мора да имаш згужва на вења, разбираш? Да, значи, дај молим те крупен кадар на вењата, молим те тука, згужва на вења. Пошто тоа ти е севдахот на песмата, душата, разбираш? Пошто кога пееш мора да има сладко моје дете. Еве без тоа. Сладко моје дете. Не можам ни тоа триперот, како се вика да го извадам. Ајде. Сладко моје дете. Значи, јас сум таман за турбофолк пејач, ќе се утепав пари, ќе се утепав пари. Ќе бев исто као Аца Лукас, само со миена коса. Ај, ќе речеме, Србиве, добро вечер, добро дојдовте, поверете, седете на вашите места слободно. Ај, ќе речеме, овие Србите не утепаа со тоа турбофолкот. Ама шо да кажеме, бе, за македонскиот фолклор, бе, луѓе? Шо да кажам? Срам ми е да го испеам, бе. Или е за секс, или е за пијан, дури трето нема. Не бе, јасно, сега ќе ви кажам. Еве, ќе испеам една лајт песничка, така, лекичка, чисто да ме воведам у темата. Абре воденичаре. Ја знаеш, така? Абре воденичаре, баш пријателе, море мојве очи, тука имаш сега варијации, море мојве усни, море мојва снага, твоја нека биде, сомели го житото. Се разбравме, така? Се алма една хардкор јака. Кој ти го тури жено? Името. Овако за Македонија ми доаѓа. Кој ти го тури? Името Македонија. Кој ти го тури жено, кој ти го тури? Кој ти го тури жено, кој ти го... Кумот ми го тури мажу, кумот ми го тури, кумот ми го тури мажу, кумот ми го тури. И после оваа ми текнува на оваа исто една многу перверзна, религиозна една многу. Брала мома капини. Попот. Дигнимо ме фустано. Дигнимо ме фустано. Дигнимо ме фустано. Абе, да не газиш Бостаното, мана, да, 100% за Бостанот му е. Пази, молим те, Бостанот, сега пред избори не лъжат извоз нашле. Молим те. Следната ще ми текне ова, не кажу и ливе добра ноки. И сега, нели, као на сите им текне, на оној делот, сите спија, да, ние сме сами, клецни, користи, драги ти мене. Мисле, това некој пут вака, шо добра. Ако, нели? Значи, ама не е тоа најстрашно дел у песмата. Знаете ли кој е најкиот момент? Јас знам дека друга љубиш ти. Јас знам дека друга мамиш ти. Значи, она знае дека типот има швалерка, али она нема проблем со тоа. Она е модерна жена. Битно користи драги ти мене. Сега, кој е драги? Тоа авторот да видиме. Добро. И сега последната од мене вечера, пошто ако продолжам да пеам кај да ќе почнат да искачат луѓе од салава, не од ладно. Нели? Следните два стиха што ќе ги испеам сега, значи у само два стиха луѓе е содржана
сршта, целата тема на сексото, нашиот фолклор. Само 2 стиха, дали ви се веруе? Коленичев јас пред него и со солзи на очите. Од шо и солза бе на очите? И тоа се пее. Си го пееш дома со мајка ти, со баба ти, по свадби, крштевки у црква, тука попови шетат, она коленичи. Хаос! Луѓе, толку мене вечера, фала и многу. Фала и многу.